Штипјани во страв што ако поскапат цените во маркетите поради конфликтот на Блискиот Исток. Велат дека секоја криза накрај се чувствува и по нивниот џеп. Стравуваат дека новите случувања повторно ќе ги кренат цените на основните производи. Тие велат дека и сега едвај се врзува крај со крај, а ако продолжи вака ситуацијата, се плашат дека животот ќе стане уште поскап. Мислам дека ќе се качат, ама не до толку. Има можност, да. Чим нафтата се качи, и друго ќе качат. Што е кренало, ќе дое. Па ќе има, и така ќе се качат и ќе е лошо за нас. Мислам дека како што беше со короната и војната во Украина, истата ситуација и сега ќе не потреби. Чим нафта нема или ќе се каче, а сигурно ќе се каче многу, демек тоа ќе го осетиме по нашиот грб. Едно се нас. И може и цените ќе скокнат. Да. Како не стравувам, оно и сега не е баш за пазарување, ама мора да се јаде. А инаку Не знам ништо, дете. Страв од ново поскапување на цените, страв од високи сметки за струја и телефон, само дел од нивните секојдневни грижи. Дополнителен товар за нив се и лекарствата, кои мора да ги земаат секој месец, а за кои издвојуваат поречиси 5000 денари. 2000, 22.000 пензија, шо понатака? Сметки, струја, лекови, се. Во согласност со ситуацијата, граѓаните велат дека ваквата криза, која според нив се очекува да се случи во следниот период, покрај што сметаат дека ќе ги чини многу финансија од една страна, од друга страна ќе ги чини многу здравствени последици, особено психолошки.